За повеќе да нема злоупотреби и манипулации, медицински арт тимови од најмалку тројца специјалисти, анестезиолог, кардиолог и кардиохирург, ќе одлучуваат дали некој пациент е за операција или не, изјави денес министерот за здравство Азир Алиу. Значи, еден од начините како се работи во светот, а да имаме второ мислење за секој пациент дали треба да се оперира или не треба да се оперира, се креира таков тип на хард тимови. Вчера имав состанок со советодавното тело, анализирана беше идејата, таа идеја веќе и тој стил на креирање на политики и на методологии функционира во светот. Истиот ќе биде имплементиран кај нас. Тие рекоа дека можеби би било добро не три, туку пет експерти да бидат во тој хард тим, така да во наредниот период ќе креираме нов протокол, ќе треба да се креира, за да може таа компонента на хард тим да биде дел од протоколот. Според Алиу, овие тимови со работа би почнале наскоро. Мислам дека административно една недела ни треба, најверојатно до наредната недела ќе ги знаеме новите протоколи и ќе може од наредниот понеделник, значи за две недели од сега, да функционираат таквите хард тимови. Во однос на работата на комисијата од странство, која како независно тело треба да се произнесе за непотребно извршените операции кај 25 пациенти, Алиу изјави дека не знае кога точно тие ќе се произнесат.